Dobar dan, Tanja. Da, produžuje summit od organizacije Nogledni od magazina Ekonomist ovdje v Skopje, na koje što prisustuje golem broj na aktualni i poranešnji državnici, politički lideri posveten na Zapaden Balkan i njegovati integracije v Evropskata Unija. Во таа насока главните пораки кои што се испратија денеска од овој самит беа дека овој регион Западен Балкан постигна многу во изминатите години во насока на исполнување на реформите и критериумите кои што ги побарува Европската Унија, особено Македонија, која што направи сериозен исчекор во делот подпишувајќи ги преспанскиот договор и договорот со Бугарија. Утаму пораките од голем број на говорниците во предпладнивниот дел од самитот беа во насока на тоа дека Брисел е неопходно да даде зелено светло и да одреди датум за почеток на преговори со Македонија со Европската Унија, не бидејќи како награда за она што е направено до сега, туку бидејќи државата тоа го заслужува по 15 години во чекалницата на Европската Унија. Овде говореше и премиерот Зоран Заев, со обрати поранешниот грчки премиер Алексис Ципрас, свој обраќање има и без Мичел од американскиот State Department. Предлагам за испратените пораки и сите оно што беше кажано од денеска на самитот да го погледнеме прилогот на колегата Јован Ѓорговски. Самитот посветен интеграцијата на Западен Балкан во Организацијата на Огледниот економист во Скопје ја собра политичката и бизнис елитата. Звезда на настанот беше доскорешниот грчки премиер Алексис Ципрас, кој пристигна придружуван од македонскиот премиер Заев. Во обраќањето кажа дека договорот од Преспа е доказ дека земјава е кредибилен партнер и очекува да Европската Унија да го награди досега стореното. Скопје и Атина се ослободи од оковите и не смеат да останат заробени во минатото, порача Ципрас. Го повеќе албанскиот премиер Рама да се фокусира на реформите. Овој договор покажува дека државата е еден кредибилен партнер за Европската Унија и Европската Унија треба да одобри датум за преговори на следниот состанок на Европскиот Совет. Еди е мој пријател исто колку што е и Зоран. Јас се обидувам да го убедам да не се крие зад грбот над Зоран, туку самиот да се фокусира на собствените реформи. Меѓу присутните европски политичари на настанот беше Ги Верховштад, поранешен премиер на Белгија и член на Европскиот парламент, кој порача дека сите балкански земји треба да бидат дел од Европската Унија колку што е можно побрзо. Според него, потребата за проширување со земјите од Балканот е од економски, политички и геополитички причини, односно потребата да се стабилизира и да се сопре враќањето на наследството во регионот. Интегрирајте го Балканот во Европската Унија и сте ги решиле сите проблеми, рече Верховштад во обраќањето. Гостин на самитот беше поранешниот висок американски дипломат Вес Мичел, кој повеќе се фокусираше на влијанието од Русија и Кина на Балканот. Ние сакаме сите конфликти да бидат решени, да има простор за цивилизацијските вредности, за разлика од Кина, каде што барат површна самостабилност и корупција, а Русија дури и конфликти за да може да го применат своето влијание. Ние треба, како Запад, да покажеме дека позитивните примери ќе бидат наградени. Преспа беше таков позитивен пример. Македонскиот премиер Заев оцени дека земјава изминатата година е извор на добри вести, а токму таква вест очекува за две недели и од Брисел. Регионот, според него, е променета, Македонија со договорите со Бугарија и Грција го отворила патот кон исполнување на своите стратешки цели, Европската Унија и НАТО. Овој регион станува пример дека со заедништво и со инвентивни решенија во време на глобални кризи можеме да ги претвориме кризите во можности. Најпосле, денес овде сме и во исчекување на добрите вести за приближување на регионот кон Европската Унија. Самитот на економист доаѓа во преседно очекуваната историска одлука на Европската Унија, а преспанскиот договор без дилеми е главниот аргумент на земјава. За ово постигнување разговарале Заев и Ципрас и на нивната синоќешна средба во владата.